Денес сакам да ја истакнам мојата благодарност до сите учесници на манифестацијата Свети Никола, турнирот во мал фудбал, што секоја година традиционално се одржува во нашиот град по повод Свети Никола, градскиот патрон на Прилеп. Посебно сакам да ги издвојам и да му се заблагодарам на локалниот спортски сојуз на Прилеп, кој што ја организираше и ја реализираше оваа манифестација успешно. И благодарност до сите спортски екипи и спортски работници кои што учествуваа на овој турнир. Се надевам со в година ќе имаме уште помасовност и уште подобра и помногобројна публика, што за Прилеп е очекувано. Како што знаете, овој турнир имаше хуманитарен карактер. Хуманитарната акција, тоест средствата што беа собрани од овој турнир, околу 180.000 денари, ќе бидат наменети за Центарот за децата со церебрална парализа, впрочем и она како што најавивме претходно, и мислам дека овој центар ќе заживее токму како почеток од средствата од овој турнир што го одржавме. Уште еднаш да му се заблагодарам на сите учесници за оваа манифестација. Благодарам. Почитувани, дозволете ми од име на организаторите да упатам голема благодарност до сите донатори и покровители кои овозможија успешно организирање на турнирот во мал фудбал Свети Никола 2017, а најголема благодарност до бројната прилепска публика, која коректно и спортски ги бодреше учесниците на турнирот. Што се однесува до финансискиот дел на турнирот, од котизации, донации, влезници и трансфер на средства од локалната самоуправа на општина Прилеп, собрани се вкупно 808 220 илјади денари. Од нив на име награди, персонален данок, ангажирање лица, греење, печатење рекламен материјал и други материјални трошоци, потрошени се 628 386 денари. Тоа значи дека од фудбалскиот турнир е остварен приход од 179 834 илјади денари, средства кои, како што најавивме и ветивме, ќе бидат уплатени на наменска сметка на општината Прилеп за опремување на Центарот за деца со церебрална парализа. Кога е во прашање натпреварувачкиот дел од турнирот, вака изгледа пласманот од првото до третото место во сите категории. Сениори, прво место Марфел, второ место Зоки, трето место Волци. Наградата за првото место е пехар и 160.000 денари, награда за второ место пехар и 90.000 денари, награда за трето место пехар и 60.000 денари. Ветерани, прво место Златна рака, второ место Портал. Награда за прво место 20.000 денари. Пионери, генерација 2005-та, прво место Кафе Вирус, второ Победа, трето место Слаткарница Дизниленд. Пионери, генерација 2006-та, Лакоста с Победа, второ место Алек Палада, фризерски салон, трето место Меди Коларски. Пионери, генерација 2007-ма, прво место Теко Солар Јуниор, второ место Победа, трето место Касни порасти. Награда за пионери за прво место, дуксерка за секој играч, награда за пионери за второ место, дрес за секој играч и пофалница, награда за пионери за трето место, топка и за секој играч пофалница. Поединечни награди на турнирот Свети Никола 2017 беа: награда за најдобар играч, Драган Петровиќ од екипата на Марфел. Награда за најдобар стрелец, Јорданче Наумовски од екипата на Мите Транс и награда за најдобар голман, Иван Стојановски од екипата на Марфел. Локалната самоуправа на општина Прилеп и Локалниот спортски сојуз Прилеп им се заблагодаруваат на сите учесници на турнирот во мал фудбал Свети Никола 2017 за фер и коректниот однос кој го покажаа за целото време на одржување на турнирот. Честитки за победниците, но и за сите останати учесници. Се гледаме во декември со уште подобар фудбал и нова хуманитарна акција. Ви благодарам.